Измени на Законот за заштита на потрошувачите и пред се зголемување на гарантниот рок бараат надлежните. Во екот на празниците, каде потрошувачката е во преден план, расте и бројот на поплаки од граѓаните. Надлежните посочуваат дека задолжителната гаранција од 6 месеци е многу краток период, а техничките апарати обично се расипуваат после половина година. Товарот за поправка паѓа на потрошувачите. Поради ова, од надлежната организација бараат минималната гаранција да се зголеми на 9 месеци. Од 3000 поплаки годинава, најголем број, односно 371, биле поради неквалитетни производи, односно производи под гаранција и сервисирање. Иако они даваат 2 години гаранција, секогаш ќе ве убедат дека вие не сте во право и дека сакате производот да го менувате затоа што сакате нов производ и така натаму. И тука не можеме да се објасниме и да се дообјасниме, ниту граѓаните, ниту ние. Навистина најтешкиот дел од нашето работење е тука. Освен потрошувачите, со проблеми се соочуваат и компаниите. Големите дистрибутери се борат со нелојална конкуренција. Помалите дистрибутери на технички апарати и други производи ги нудат по пониска цена наводно истите производи. Најчесто по истекот на гаранцијата тие веднаш се расипуваат. Потрошувачите во потрага по добар апарат, а поевтин, и доаѓаат во една ситуација да имаат, нели, многу бргу расипан телефон, лаптоп, компјутер. Со измените на законската регулатива, надлежните ќе бараат и измени во делот на сервисирањето, означувањето на цени, како и распродажбата.